week. You not smoked it? Еве денеска пробиш ти прогласава во тека вториот круг од локалните избори 2021 година, што току го искористивте вашето право, гласавце. Ваш коментар за денешниот ден? Јас тук, само што го искористив моето гласачко право, повикувам на и до нашите сограѓани да исклучат и да си го остварат своето граѓанско право и својата граѓанска врска. Она што е многу важно за мене као кандидат или као градоначалник за пробиштип е тоа што целиот овој изборен процес поминува во една фери демократска атмосфера. Пробиштип докажа дека неколку изборни циклуси на назад, на вистина имаме една демократска атмосфера во целиот овој изминат период. Во разговорите со граѓаните водевме исклучително позитивна кампања. Најмногу се осврнавме на проектите и проблемите со нашите сограѓани, впрочем тоа и самата програма, како допад до решение на нивните проблеми. Посакувам така да биде и денешниот ден, односно гласањето на вториот изборен круг, да нема никакви инциденти, што е можно помасовно да искочат нашите сограѓани, бидејќи тие одлучуваат кој сака да води општината во наредниот период. И јас се надевам дека и во тој правец, односно во тој дух, ќе помине и денешниот ден. И на крај само пробиштипјани ќе потврдат победата која што имавме во првиот изборен круг.